Дел од гимназијалците на настава, дел ја бојкотираат. Речиси половина од учениците од Велешката гимназија денеска не заминаа на часови. Претставниците на средношколскиот пленум побараа новинарите да ги поштедат од изјави. Велат дека барањата не им се исполнети, ама истите не сакаа да ги кажат пред камера. Од средношколската заедница пак велат дека нивните барања не се исти со оние на пленумот. Средношколската заедница бара враќање на стариот модел за полагање на матура и укинување на екстерното тестирање. Пленумот пак реагира и на, како што велат, несоодветен кадар и стари учебници. Нашите барања се само две, уште еднаш ќе повторам, враќањето на стариот начин на полагање на матура и, освен тоа, екстерното да се укине. Значи, нашите барања не се истите кои на пленумот. Директорот на гимназијата со став, доколку сакаат да им се придружат на останатите ученици и да следат настава, можат да влезат во училиштето. Во спротивно, нема да се дозволи да го нарушуваат редот на гимназијата и текот на наставата. Правото на бојкот, вели Андреевски, никој не им го попречува. Неизвесно е како учениците, кои денеска ја бојкотираа наставата во Велешката гимназија, ќе ги надополнат пропуштените часови.